Заврши тендерската постапка за избор на изведувач на СКАДА системот на водоводната мрежа во Штип, капитален проект на општината за јавното претпријатие Исар, кој што е во насока на подобрување и решавање на водоснабдувањето на домаќинствата и стопанските објекти. На 35 точки ќе се инсталираат уреди со кои се регулира протокот на водата за пиење, ќе се намалат загубите на вода во водоснабдителниот систем, но и во реално време ќе се детектираат дефекти, кражби и диви приклучоци. Очекуваме во 2026 година, во наредните месеци, по завршувањето на овој проект, со кој што ќе имаме поголема контрола на водоснабдувањето, на протокот на вода, на загубите, да се подобри и финансиската состојба во јавното претпријатие и зголемена контрола на водоснабдувањето, со тоа што самиот систем предвидува можност електронски и дигитално да се контролира протокот на вода во водоводните мрежи. Во моментот загубите изнесуваат 62% од произведената, но нефактурирана вода за пиење. Според анализите на ЈП Исар, овие загуби индицираат финансиски минус на претпријатието од 2,5 милиони евра на годишно ниво. Со СКАДА системот уште во првата година се очекува загубите низ водоводната мрежа да се намалат за 20%. СКАДА системот чини околу 600.000 евра, а средствата се обезбедени од вториот повик на владата од унгарскиот кредит. За Сител, Трајан Ристовски.